Иако не спомна конкретен датум, министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски рече дека законот за ветинг на полициските службеници наскоро ќе се најде во собрание. Врз основа на тој закон ќе се формираат и комисии на различни нивоа. Ветингот треба да ги опфати сите вработени при што ќе се разгледаат можните криминални активности во структурата на МВР, професионалната подготовка, интегритетот и имотната состојба. Секако дека постојат и многу луѓе кои што имаат поголем имот од повеќе бизнисмени кои што долги години се занимаваат со бизнис. Токму заради тоа ветинг процесот мора да ги утврди овие факти. Процесот на ветингот веќе почнал во управата за безбедност и контраразузнавање, вели Спасовски, меѓутоа не потврди, а ниту негираше дали во структурата на МВР има двојни агенти кои работат и за странски служби. Јас сакам тоа да го утврдат комисиите. Не е добро предходно да шпегулираме заради тоа да бидеме атрактивни во медиумите, туку да се утврди и на основа на тоа да се донесат вистинските одлуки. Професорот по безбедност Никола Дујовски вели дека ветингот не треба да почне и да заврши само во Министерството за внатрешни работи. Напротив, сите служби во државата кои што имаат полициски овластувања и органите на прогонот, јавното обвинителство и судството треба да го прифатат и препознаат овој процес како необходен за државата, затоа што само на тој начин можеме да ги исполниме критериумите што од нас се очекуваат. Во западните држави немало ризик во безбедносниот систем преку партизација и непрофесионалност, затоа Северна Македонија нема од каде да земе пример за процесот на ветинг на полициските службеници. Според Дујовски, земјата треба да изгради посебен процес на ветинг.